еколошкото движение за по-чиста Македония, чия цил е да разголеми свиста за еколошки начин на живот и градене на общество без гюбре, организираше акция за чистене на гюбре, която се налага в околината на Скопският аквадукт. Организаторите изпратя явен апел до сите, що сакат да се приключат на акцията, да дойдат кай аквадуктът. По 2 часа чистене, велат дека просторот около аквадуктът го претвориле от депония во рай. По на социалните мрежи објавија фотографии од нивната екоакција. Пожар избувна во куќа на улицата Костурски херој за универзална сала. На терен се 2 противпожарни возила, 2 цистерни на противпожарната бригада и 1 возило за итна медицинска помош. За сега не е познато дали има повредени, во теке интервенцијата на екипите. Советот на Општина Центар на 35-тата седница на Советот го прифати предлогот на градоначалникот Горан Герасимовски во Општина Центар да се постави видеонадзор. Станува збор за видеонадзор поради обезбедување заштита на имот и имотните права на Општината, односно заштита на урбаната опрема, заштита на инфраструктурните објекти, заштита на сообраќајни знаци и семафори и друга вертикална и хоризонтална сигнализација, заштита на улично јавно осветлување, бројање и евиденција на возила за статистички мерења. Герасимовски во образложението за дополнување на дневниот ред истакна дека одлуката е преземена и модифицирана од други општини, во кои веќе неколку години има поставено видеонадзор и каде по поставувањето има намалување на штетите во општините. Под Калето и денес постои раскошната семејна куќа на некогашниот градоначалник на Скопје, Јосиф Михајловик, кој ја изградил во 1937 година и ја проектирал како инженер-архитект. Тој бил градоначалник на Скопје во 2 мандата, од 1929 до 1936 година и од 1939 до 1941 година, кога починал. Сега во оваа куќа се наоѓа амбасадата на Република Албанија. Михајловик, кој е по потекло од Западна Македонија, роден е во селото Тресонче во 1887 година. Ја користела оваа куќа како приемна резиденција, бидејќи просторот бил најсоодветен за таа намена. Во неа било инсталирано првото парно грејање во градот. Таму е Скопје, град мој убав лише, што ми раз утесни. Вечно ке ја сам.